Сопранот Елена Голомеова од Штип, а која живее во Франција, оваа година ќе отвори најстарата штипска културна манифестација, Штипско културно лето. Во рамките на Штипско културно лето, публиката ќе може да присуствува на 15 настани, театарски претстави, музички концерти и ликовни изложби. Публиката ќе може да ги проследи и концертот на Пецано Пиацоле Проџект, микс на танго, класика и џез. Во склоп на програмата, втора година по ред ќе се одржи Астибо Фест, интернационален фестивал на камерни хорови и пејачки групи, а една вечер ќе биде посветена и на романтичарските македонски соло песни. Штипјани ќе имаат можност да ги видат и театарските претстави „Говорна маана“ од Игор Џамбазов, комедијата „Тоалет за дами“ на Велешкиот народен театар, како и претставата „Амадеус“ на Народниот театар од Штип. Хепенингот на Планинарскиот дом „Вртешка“ си останува како дел од традицијата на ШКЛ, а ќе се одржи на Петровден. Вкупниот буџет предвиден за реализација на 33-тото издание на ШКЛ изнесува 350.000 денари. Свеченото отварање ќе биде на 29 јуни. Програмата за Штипско културно лето треба да ја одобрат и советниците на следната седница на Советот на Општина Штип.